Речиси половината, 48,4 одсто од македонското население, се смета за субјективно сиромашно, стои во последните податоци на Евростат за земјите од Балканот, кои се кандидати за членство во Европската Унија, а се од 2023 година. Освен анализите на Евростат, свои заклучоци за сиромаштијата во државата имаат и граѓаните, кои во денешната анкета велат. 95%. Зошто толку висок? Е, па, нема работа, младите избегаа, тоа е. 80%. Од пола и више. 50%, а? Па 50%, шо? Оти? Е, па оти и сиромаштија. 30%. Зошто толку? Па, оти не им се работи на тие. 50 плюс. Затоа се сиромашни, оти не да работат. Па, едно 30, 40%. Сите има. Полошо од Македонија, за сиромашни во Албанија се сметале 54,2 одсто од граѓаните, во Црна Гора 50 и во Србија 41,8 проценти, објави МИА. Во однос на земјите од Европската Унија, состојбата е далеку поинаква, со исклучок на Грција, каде дури 68 проценти од населението се смета за сиромашно. Нешто кое сериозно го нарушува европскиот просек и според ова, Грците се посиромашни од сите, па дури од балканските земји.